Во рамки на посетата на Баварија, партиската делегација на ВМРО-ДПМНЕ, предводена од претседателот Груевски, денес оствари средба со Стопанска комора во Минхен и поголем број претставници на компании. Се сретнавме и со Стопанската комора овдека во Минхен и со поголем број на компании, претставници на компании, на кои што им ги презентиравме условите за правење бизнис во Македонија и сите тие изразија доста позитивни гледања на она што го слушна, на она што го нуди Македонија, на бизнис климата, на ниските даноци, на добрата регулатива и навистина звучи многу атрактивно, особено затоа што веќе доста германски компании дојдоа во Македонија и се уверија во тоа, дојдоа и инвестираа во Македонија. И некои од нив кажаа дека наскоро ќе ја посетат Македонија, да ги разгледаат од блиску можностите за правење бизнис. Воспоставивме добри конекции во тој правец, така што оваа посета ќе има, се надевам, резултати во однос на некоја инвестиција, можеби во текот на наредната година. Според директорот на Стопанската комора во Баварија, Македонија ги има идеалните услови за инвестирање. So all in all, we have a very Имаме интересна ситуација во Македонија. Има идеални услови за потенцијални инвеститори во Македонија, во однос на образованието, даночниот систем, вештините за говорење англиски јазик кај луѓето. Ова се важни аргументи и услови за потенцијалните инвеститори од Баварија и како Стопанската комора ќе овозможи информациите за нашите компании членки да ја разгледаат понудата која има Македонија, односно идеалните услови за инвестирање кои ги има. Груевски и партиската делегација во рамки на посетата на Баварија остварија средби со поранешниот премиер на Баварија Едмунд Штојбер и сегашниот премиер и претседател на Христијанско-социјалната унија Хорст Зехофер.